Панајотис Дагалос беспомошно плаче покрај неговиот изгорен автомобил. Заедно со неговиот шура бара во јагленисаните остатеци и пепел до возилото, некаков личен предмет што и припаѓал на неговата сопруга. Дагалос и неговата сопруга Калиопе почнале да ги пакуваат своите предмети во автомобилот на улицата надвор од станот, каде што престојувале во мат, за да избегаат од пожарот што го зафати регионот. The fire started from this side. We saw it about 6 o'clock in the afternoon, 6:30, and we started preparing our things to put them in the car. Панајотис вели дека огнената стихија доаѓала многу брзо. It was so quickly, and at the moment we were together here to start the car, everybody, all cars were here, all cars. Улиците околу нив почнале да се пренатрупуваат со автомобили, со луѓе кои се обидувале да ја напуштат областа. Панајотис вели дека немало време за губење и затоа го фатил својот 3-годишен син Григорис и рекол на жената дека ќе мораат сите заедно да бегаат кон морето. I took my baby and ran towards the sea, while my wife, I didn't know what happened. I think he burned herself here. Вели Панајотис, кој сватил оти таа не била со нив кога стигнал на плажата. No, I didn't turn my head back. Nothing. I was running towards the sea. I had memorized the track because last day we had swimming at the beach, so I knew where to go. Панајотис, чии очи се оттечени црвени од плачење, со изгореници на рацете и нозете, постојано кажува дека морал да го спаси детето и оти се случило многу брзо. Во шумските пожари околу овој грчки туристички град загинаа најмалку 74 лица, вклучувајќи семејства со деца, пронајдени прегрнати, додека се обидувале да избегаат од огнот. Ова беа најкатастрофалните шумски пожари во Грција по оние на полуостровот Пелопонез во август 2007 година, кога загинаа десетици луѓе. Грчкиот премиер Алексис Ципрас прогласи 3-дневна национална жалост.